Измина романтична година. Трофеите се во витрините на работнички, а 2015-та со себе носи нови предизвици. Клучните фигури на клубот од Дебар Мало, Драган Поповски и Игор Ангеловски, ни ги откриваат деталите за успехот. Каква е формулата? За новите вложувања, за битката со Вардар и со Шкендија и за повторување на успехот и во оваа година. Пред почетокот на првенството, значи, кога влегов и да ги поздравам своите фудбалери за новата година, им реков, очекувам од вас, од екипата, да освои двојна круна. Да освои и куп, и шампионатот. Во тој момент никој не веруваше во она што го кажувам, а и јас помалку бев сумнителен на тоа што сами да го кажа. Меѓутоа, испадна, како што реков, значи, многу успешна година за фудбалскиот клуб Работнички со освојувањето на двојната круна во 2014 година. Па добро, кога ќе се освои, значи, све што може да се освои, нормално дека таа сезона е повеќе од успешна. Презадоволен сум од тоа, значи, како се одвиваше оваа сезона, но ќе кажам дека за успехот најзаслужни се фудбалерите на Работнички, сите оние кои настапија во дресот на Работнички во таа сезона. Во прв ред и нормално тука се и сите вработени, моите соработници, сите вработени во клубот, затоа што за да биде шампион треба све да функционира во клубот. А за да све функционира во клубот, голема заслуга има председател на клубот што ни ја возможи, значи, тие услови да можеме да функционираме, значи, онака како што функционираме. Спортскиот директор Игор Ангеловски пред тоа ја доби својата шанса, кога му беше укажана таа доверба, неочекувано за сите, да биде и шеф на стручниот штаб во тој момент. После тоа дојдоа неговите успеси и успеси на целата екипа. Па добро, цел живот сум во фудбалот и со фудбалот и едноставно не се плашам да работам било што е поврзано со фудбалот. Добро ги познавав ситуациите во клубот, екипата, фудбалерите и мислам дека тоа прилагодување не ми одеше толку тешко. Имаме овај голема доверба меѓу себе. Игор има од своја страна голема слобода во одлучување во однос на екипата. Тука едноставно јас му давам да располага со оние прашања со кои од кои зависи и успехот на екипата, посебно во однос на млади играчи. Морам да кажам дека најголемо влијание имаше и поддршката што имав од председател на клубот Драган Поповски, затоа што во Работнички и како спортски директор, еве сега и како тим менеджер, е убаво да се работи кога немаш притисок, едноставно кога имаш одврзани раце, своите идеи можеш што си ги замислил да ги спроведеш на терен, нормално во консултација и со раководството и со работниците, и резултатите се тие што се мерило на успехот на твојата работа. Пред се нема некоја формула за успехот на тоа што Работнички го прави. Голема заслуга за она што се однесува млади играчи, што се однесува трансфери на играчи, што се однесува способување на младите играчи да се пласираат во странство и да напат други трансфери, е благодарение на Игор Ангеловски, кој ја знае својата работа. Да, игравме со Хелсинки во Лига Шампиони и мислам дека печето е дека можевме повеќе од тоа што резултатски да поминеме, но ние што подобро бевме запознаети со случувањата во клубот, екипата што ја освои двојната круна, едноставно за тие настапи доживеа многу промени и беше многу кратко време да се склопи повторно еден тим што ќе може да го направи тој резултат, да го елиминира екипата од типот на Хелсинки.
Ние имавме и, морам да бидам искрен, и среќа во ждрепката, затоа што од можните противници ни падна Хелсинки, така да квалитативно не беше некоја голема разлика. Мислам дека доколку останеше поголем дел од екипата, имавме повеќе шанси, но стратегијата и политиката на клубот е таква да им овозможиме на фудбалерите да направат трансфери во странство, и тоа за нас беше нормална работа. Нормално жалиме што не успеавме да го елиминираме Хелсинки, а на прашањето дали некоја екипа во догледна иднина може да го направи тоа, тоа е ирелевантно сега да се зборува. Гледаме дека екипите најавуваат дека име таргет Лига Шампиони, дали ќе успеат, ќе видиме во периодот што следи. Па сега од оваа гледна точка по завршување на оваа полусезона, можам само да видам што ние сме направиле прошлата полусезона. Бидејќи во оваа полусезона влегоа клубовите на Вардар и на Шкендија, каде што беа децидни, дека за нив све освен дупла круна е неуспех. Освен ние, ни Вардар, ни Шкендија не се пласираа во полуфиналите на купот. Шкендија 5 бода заостанува зад нас, а на Вардар сме ние 3 бода, што значи дека премногу од успешно ја завршивме оваа полусезона. Со оглед на сите вложувања во овие два клуба, значи во поглед на финансиите, ние си продолживме со нашата стратегија која еве се покажа повторно како успешна. Нормално е да се очекува од спонзорите да направат добар клуб. Значи зборуваме за фудбалскиот клуб Вардар и за фудбалскиот клуб Шкендија. Меѓутоа, тоа од друга страна донесе нелојална конкуренција и се плаќаат играчи кои вредат 10.000, 12.000, слушам и 15.000 месечно. Работнички не е во таа состојба финансиски да ги плаќа играчите во толку колку што другите клубови даваат. Заради тоа што тоа не содействува со денешните услови во кои екзистира македонскиот фудбал. Значи тоа се преголеми пари и тука не знам која е нивата математика во однос на таквото вложување и таквото плаќање на фудбалерите. Без разлика како ќе заврши оваа сезона, за нас приоритетна цел беше излезот во Европа во оваа сезона. Меѓутоа самите ние со нашите резултати се наметнавме еве да сме и повторно полуфиналисти на купот и на 3 бода само од прво место. Никој не може нас правото да ни го одземе, бидејќи е тоа и спортски и човечки да се надеваш стално да можеш да постигнеш највисоко достигнување. Без разлика на засилувањата, без разлика на вложувањата на Вардар, ние спремни сме да, како што е добро позната нашата филозофија, да одиме од надпревар во надпревар и да пробаме да одбраниме се што може да се одбрани. Зборам на тие два трофеи. Нормално дека ќе биде тешко, нормално дека они се фаворити, меѓутоа ние, пак ќе кажам, не се плашиме од предизвикот. Докажаме и ова година дека парите не се се битен елемент се, меѓутоа битно е како се работи со одреден клуб. Битно е како функционираат сите ставки кои се однесуваат на фудбалскиот клуб, битни за неговото функционирање. Значи, битна е поставеността, битна е тренингот на фудбалерите, битна е поставеността и моралната јачина на целиот клуб. И затоа работнички покажа дека иако нема многу пари, иако нема доволно пари, дека со една друга, со една спортска работа, со една менеджерска работа може да парира на Вардар со многу поголем буџет. И покажавме само 3 бода разлика за тие финанси, за такво вложување, мислам дека е премногу за фудбалскиот клуб Вардар да постигне она што очекува. Некако ни одеа напоредно
зборам и во Шпанија, во Македонија, успесите на Атлетико и на Работнички. Таму очекува сите или Барселона или Реал да бидат шампиони, тука сите очекува да бидат Вардар или Шкендија на крајот, и Атлетико и ние бевме шампиони, Атлетико играше финале на Лига шампиони, значи достигнаа стварно огромни успеси во споредба на буџетите што ги имаат другите клубови, исто како кај нас во споредба на буџетите што ги имаат Вардар, Шкендија и ние. Истото пак. Значи, двојна круна. Значи, без разлика на сите сточувања во фудбалот. Значи, во македонскиот фудбал треба се верува во својата стратегија која имаме поставена. Значи, повторно двојна круна. Значи, и освојување на шампионска титула и освојување на купот. Да ја остварим онаа примарна цел да излеземе во Европа и многу подобро од прошлата сезона да ја представиме Македонија во Европа, а Работнички знае тоа да го доста добро да го прави во Европа и нормално да ако е можно да го повториме и ланскиот успех.